По добрата игра во Радовиш против Плачковица, Осогово во недела ќе игра против екипата од долниот дел на табелата и се надева на победа пред своите симпатизери и освојување на три бода. На градскиот стадион Никола Мантов гостува екипата на Баби, која оваа есен игра променливо и несигурно. Жолто-сините веруваат дека со стрплива и тимска игра ќе ја извојуваат првата победа и ќе ги израдуваат навивачите. Очекуваат и силна поддршка од навивачката група Сејмени, која може да биде пресуден фактор на овој натпревар. Во Виница, Слога 1934 ја очекува тежок натпревар против лидерот на табелата Плачковица од Радовиш. Радовишани се фаворити, но во таборот на Слога веруваат во своите можности и се надеваат на изненадување. Доколку успеат, ќе биде тоа вистински подвиг. Едно е сигурно, трибините на стадионот во Виница ќе бидат исполнети до последното место, а тоа е предуслов за одлична фудбалска претстава. Средбите започнуваат во 15 часот.